Во зимска сезона, но во пролетни услови, денеска на добиточниот пазар во Облешево вриеше како во кошница. Неочекувано голем број сточари изнеле на пазар крави, телиња, овци, јагниња, кози, свиња, прасиња, гуски, кокошки, гулави. Ретко богата понуда за трговците кои доаѓаат од целата држава за да купат квалитетен добиток. Иако сме на почетокот на февруари, јагнињата веќе се нудат на пазарот и тоа по релативно приставна цена од 150 денари за килограм жива мера. Имаше продавај, имаше малку, имам 15-20 продавај. Не може да ги чувам јас. Има ли купувачи за јагнињата? Па има. Прашува. Прашат, има само. Цената 150 денари, да, 150. Ниска, висока. Тука некаде повеќе не дават, подоле па ист. Значи, тука некаде 150 динара. На пазарот во Облешево може да се купат екзотични птици, како гулаби, јапонски кокошки, мисирки и друга живина. Продавачите велат дека не се скапи и дека за вистинските љубители цената не е битна, важен е меракот. Е, тоа е за мерак, така пријателска база, кој колку даде. Ја, отвореќе се збогатиме. Ео, вие се кинески свилини, ги викаме. Ја, овие се многу красиви се. Колку се тие? Па 500 динара. Прасињата кои се најбарани во зимскиот период се продаваат по околу 150 динари за килограм жива мера. Но продавачите велат дека понудата е далеко поголема од побарувачката. Слабо, никој не ќе да купува скупа храна. Пазарот во Облешево е најпознат и најпрометен во Македонија, кога е во прашање продажбата на добитокот. Го посетуваат трговци од сите градови во државата и од Јужна Србија и Косово. Традицијата од минатото создаде бренд од пазарот, по кој Облешево е препознатливо во поширокиот регион.